Електрични од тротинет стана превозно средство кое се почесто се гледа по Штипските улици, а најчесто го управуваат помлади луѓе, па дури и деца. Меѓутоа, возачите реагираат дека правила не се почитуваат, а тротинетите најчесто се по коловозите и ја загрозуваат како собствената, така и безбедноста на другите учесници во сообраќајот. На управување електричен тротинет без почитување на какви било правила реагираат и пишаци. Анкетата на терен покажува дека Штипјани не се чувствуваат безбедно со ова ново, се поактуелно превозно средство. Гледам, ама јајич не ги сакам. Немат ни светло, ни ништо, сино, и за малку ке ме згазеа. Значи мислите дека не е безбедно? Не е безбедно. Не. И не слушаш дека иде позади тебе. Јас сакаше малку да мрднам лево и ко ми рекоа тргни се тротинет иде. Јас се исплашив многу. Посебни нека имат, нека одат на стазите, нека одат на стазите, а тука на пат, таму, ваму, ни звонат, ни кажуват дека идат, ни ништо не знаем. Па сметат и на возачите, многу им сметат. Ја гледам што седам у колата. От каде ке ти излезат? Штип не е толку конфигурацијата и Велес, да кажем. А другите градови, Битола, Прилеп, Скопје, има стази. Конфигурацијата е таква, Охрид, да кажеме, и други поголеми градови, да, уредно. Али некои градови не може да се возат баш толку. Абе, ништо не е правилно, но никој тоа не го, нема да го одреде. Никој не го интересира. А што е правилно и како е регулирано управувањето на тротинетите како учесници во сообраќајот? Од СВР Штип, каде побаравме одговор на ова прашање, посочуваат дека полицијата постапува, односно ги третира овој вид возила согласно со одредбите во Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, каде се пропишани и правилата и казните. Прво, електричен тротинет може да управува лице кое навршило 14 години возраст. За прекрашување на ова одредба, родителот или старателот на детето може да добие казна од 50 евра. Исто така, во законот се посочува и местото каде тротинетот може да се движи. Според член 103а, возачот на електричен тротинет е должен да го управува возилото по велосипедска патека или велосипедска лента, а доколку истите не се изградени по пешачка патека, односно друга површина, наменета за движење на пешаци. Или, според одредбата број 5, возачот на електричен тротинет може да се движи само по оние сообраќени површини, каде што е дозволено движење со такви возила. Ако се прекршат за овие одредби, возачот или родителот, односно старателот, доколку вози дете, може да добие казна од 80 евра. Казната е најголема за возач кој со електричен тротинет се движи по велосипедска патека со брзина поголема од 25 км на час или по пешачка патека со брзина поголема од 6 км на час и истата изнесува 120 евра. Казна од 50 евра може да се добие доколку возачот не носи заштитен шлем, нема рефлектирачки и лек од првиот самрак до потполно разденување или доколку ги попречува или загрозува другите учесници во сообраќајот. За сега електрични тротинети за изнајмување се достапни само во Скопје, но тоа не значи дека не може да се видат и во другите градови. Полицискиот билтен на СВР Скопје бележи пријава од Скопјанка која се здобила со тешки телесни повреди откако била удрена од електричен тротинет.